Вашингтон, 9 часот наутро. Бранислав е веќе во неговата подвижна кујна и ја пали скарата. Кебапите, приготвени претходната ноќ, први одат на огнот. По нив местото на скарата го заземаат плескавиците. Тука се и лепчињата. Сѐ е приготвено свежо и е измесено рачно, по домашен рецепт, вели Бранислав. Приоритет му е, вели, постигнување оригинален балкански вкус. Трудим се да правим тоа на наш Се обидувам ова да го правам на наш начин. Лепињата ги правам сам, како и сѐ друго што можам. За кебапите купувам месо, го мелат како што ќе им побарам, а потоа ги приготвувам. Истото го правам и за плескавиците, за вкусот да биде најблизок до нашиот. Во САД купување ручек од малите камиони ресторанчиња не е новина. Напротив, во делови на градот каде има многу бизнис згради, улиците се покриени со нив. Бранислав со неговиот камион-ресторан веќе година и пол е низ улиците на Вашингтон. Задоволен е од побарувачката и муштериите веќе знаат да бараат покрај бурек и баклава и полнети пиперки, сарми, мусака, граф. I do like to go to this food truck. Сакам да купувам од овој камион за храна. Имам престојувано на Балканот, во делови од Србија и Босна, и ми се допадна тамошната храна. Се израдував кога дознав дека има камион во кој се нуди таа храна. Кога дошол во САД, Бранислав работел како спасувач во базени, но одсекогаш го привлекувало готвењето и решил да се обиде во таа професија. Завршил курс за готвач и нашол работа во ресторан. Тоа го охрабрило да се осамостои. Вложил во купување мал поштенски камион што го адаптирал за оваа намена. Подвижниот ресторан го нарекол From Scratch, што значи почеток од нула. Ништо не е лако и нигде не е лако. Ништо и никаде не е лесно, но овде можностите се неограничени и ако човек сака да работи, може да направи многу. Негови муштерии се луѓе од Балканот, но и Американци кои никогаш не биле во регионот. Сите, вели тој, се привлечени од автентичниот вкус. Прва зима била тешка док људи пробају. Првата зима беше тешка. Не ме знаеа мене, не ја знаеа храната. Сега забележувам дека доаѓаат многу повеќе Американци. Стив е еден од редовните муштерии на Бранислав. Има сопруга од Србија и вели дека ја обожава балканската кујна. I really like burek. Многу сакам бурек. Кебапите се исто така многу добри и слатките. Не им ги паметам имињата, но мислам дека се принцес крофни. Сѐ има одличен вкус. Американскиот сон е остварлив, вели Бранислав. И има предизвици, но нагласува дека не е тешко ако го сакаш тоа што го правиш. Така и миризбата на балканската скара од неговиот камион станува сѐ повеќе препознатлива за жителите во Вашингтон.